Гледате Еврозон. Денеска на тема, малку позната во историјата на преговарачките процеси за приклучување во Европската Унија, слободата на медиумите. Оваа тема беше непозната до сега. Преговарачите на Европската комисија првпат ќе ја применат во оваа последна фаза на проширувањето на Европската Унија кон Западниот Балкан. Во други времења беше нормално слободата на медиумите да биде абсолвирана тема за земји за кои се подразбираше дека веќе со добивањето на статусот на земја кандидат ги исполниле базичните копенхашки критериуми, според кои клучна работа за една демократска држава која претендира да биде дел од Европската Унија е слободата на медиуми. Како и да е, ние балканците на европските преговарачи им ја донесовме и оваа тема која доби третман за прв пат во историјата на преговарачкиот процес. Приступање Европској Унији значи процес прихватања регула Уније, па и у медијској бранши. Како е стање слобода медија директно угрожено од властодржаца и то разни механизмима од бруталног застрашивања и премлаќивања новинара, до високо софистицираних метода притисака и систематског осиромашења медијских куќа, онда прихватање европских стандарда у медијима долази у директен сукоп са балканском праксом, где сте ви, као новинар, принуђени користити непрофесионална средства да би доказали очигледне истине. Послужит ću се примером афере коју ми у Црној Гори називамо афера снимак и која више од годину доминира медијском сценом овде. Та афера почиње тако што високи функционери владејуће елите на крајње хладнокрван и професионалан начин договарају како да отму изборну волју граѓана давањем државни послова, социјала и трајало би предуго да набрајан садржај снимка, кој је ипак украдени материјал са сједнице челника владејуће партије у Црној Гори. Украдени материјал, подлачим, а красти свакако није допуштено у европским нормама, поготово од стране медија. Нити красти, нити без дозволе, дакле, тајно снимати телефонски углавном разговор, који буквално свакодневно у Црној Гори доносе нове и нове доказе о политичкој корупцији као правилу, које дуги низ година овде влада. Европска Унија, мислим, недовољно добро, разазнае тај парадокс у који је ушла медијска сцена, поштеније је речи, у који је она увучена, па од уговлачењем да јасно саопшти свој став о крађи избора, доприноси мрцварењу нашег европског пута који вербално подржавају и политичари који краду и новинари који, ето, да би дошли до истине, испоставља се, такође, краду. А не валја да се краде. Сви то знамо. И политичари, и новинари, и Европа. Онда, сада, Европа каже, а има томе скоро година, како је услов нашег пута у Европу, мислим да ћу цитирати, политичка и правна консеквенца афере снимак. Ја сам за себе, искрено да вам кажем, мислио сам паметан. Али иако сви у Црној Гори кажу да знају шта то значи политичка и правна консеквенца афере снимак, ја признајем да појма немам. Самим тим, врска си немам, што би рекли у Македонији, ни дали Европска Унија утиче на стање слободе медија и побољшање тога стања и уопште ми није јасно што сте мене звали да вам то коментаришем. Звучи парадоксално, но колку повеќе години минати со атрибутот демократска, толку работите во сферата на слободата на медиумите стануваат покомплицирани. Кај нас во Црна Гора, Србија, Албанија. Македонија за жал е шампион во падот, за што говорат и сите релевантни истражувања на меѓународните организации. Македонија едноставно бележи слободен пат кога станува збор за слободата на медиумите и тоа токму откако доби статус на земја кандидата, потоа и препорака за старт на преговори. Поради ваквите состојби кај нас, но и во регионот, Европската комисија реши оваа тема да ја позиционира како еден од високите приоритети во преговарачкиот процес. Пред да започнеме со анализата како тој процес бил се одвивал доколку преговараме, да се подсетиме кои се наодите на Европската комисија и другите релевантни меѓународни фактори. Значењето на слободата на говорот не го измисловаме ние сега. Тоа е столб на демократијата во секое демократско општество. Без нив тешко може да напредува општеството кон тоа што значи
на вистинско демократско општество. Низ историјата тоа е докажано. Дека медиумите играат клучна улога во развитокот на демократските општества, па и слободата на изразување. Би сакал да ја истакнам потребата од медиуми на општеството. Најпрвин, тие се потребни за граѓаните, а со тоа и за општеството, и за органите. Да, во новинарството на вистина следат најтешките битки, а извештајот за напредок ги посочува најтешките фронтови. И покрај остварениот напредок во законодавството во областта на слободата на изразување, репутацијата на државата продолжи да се влошува и на домашно, и на меѓународно ниво. Ова е една од суштинските описи на состојбите со слобода на медиуми во земјава во последниот извештај за напредок од 2013-та, која ги скенира склучувањата од претходната година. А како изгледа влошувањето видено ни забелешките на Унијата кон која се стремиме? Ова се снимки од 24 декември кога новинарите беа насилно отстранети од Собраниската галерија, непосредно пред отстранувањето на пратениците на опозицијата. Здружението на новинари поведе и битка пред судовите, битка која ја загуби, но најави тужба во судот за човекови права во Страсбур. Довербата помеѓу представниците на власта и медиумите беше сериозно нарушена со настаните од 24 декември 2012-та. Диалогот за медиуми, кој што беше позитивен пример за регионот од неговото започнување, беше прекинат. Ке забележи Европската комисија по повод случувањата на 24 декември. Диалогот на новинарите со владата го донесе Законот за декриминализација на клеветата, чекор кој Европа го поздрави. Но нова загриженост внесоа намерите на владата за законите за медиуми и аудиовизуелни медиумски услуги. Несогласувањата почнаа уште при презентирањето на драфтот од страна на Министерството за информатичко општество. Новинарските здруженија обвинија дека власта сака да воведе легална цензура. Забелешки и критики стига и од ОПСЕ, Советот на Европа, Меѓународната федерација на новинари. Власта велеше, законот го бара Европската унија. Работата стигна дотаму што дури Европската унија мораше да испреке соопштение во кое што се оградуваше од ваквите тврдења, велејќи дека тие единствено барале технички усогласувања со регулативата во аудиовизуелните политики, но не барале и закон за медиуми. Некои забелешки се прифатија, но новинарската заедница остана незадоволна. Незадоволство кое го искаже и на седницата во собранието пред гласањето на законите за медиуми. Она што се случуваше во изминатиот период, именно денеска продолжуваме со седница за законите за медиуми, закон за медиуми и закон за аудиовизуелни медиумски услуги. Во овој период, како и во периодот кога се спремаше текстот и за едниот закон и за другиот закон, Министерство за информатичко општество и администрација, голем број на заинтересирани страни се загрижани во однос на предложените закони, бидејќи тие би можеле да се користат за да се ограничи слободата на медиумите. Советот за радиодифузија донесе насоки за унапредување на медиумскиот плурализам, за извршување на санкции, како и за фер конкуренција во медиумскиот сектор. Советот го подобри својот капацитет за следење на содржината и надзор на собствеността на медиумите. Таквите напори треба да продолжат, но останува загрижеността во однос на независноста на Советот. Освен забелешката за Советот, односно сега Агенција за медиуми, загриженост за независноста и пристрасноста стигаат и на адреса на јавниот сервис. Се забележува и на неизбалансираното известување за време на ланските локални избори,
но и за високо поларизирана медиумска средина. Најголема критика е на адреса на трошењето на владата за рекламите во медиумите. Постои континуирана загриженост во врска со недостатокот на транспарентност на владините реклами и автоцензура поради економски притисоци врз новинарите и собствениците на медиуми. Поларизацијата на медиумите и скромните професионални стандарди го попречуваат правото на јавноста за пристап до различни ставови и точни информации. Во меѓувреме проблемите продолжуваат. Пролетва беше притворен и новинарот Томислав Кежаровски. Тоа предизвика серија протести на Сдруженијата на новинари. Знаете, слободата на изразување во оваа земја никогаш не била витална и во полна форма. Во последниве години е на апарат. Мислам дека ова сега што се случува со Кежаровски и се што ни се случува во последниве месеци е време да се соочиме со реалноста. Дека слободата на изразување во оваа земја е мртва. Меѓународните организации повикаа на итно ослободување на Кежаровски, а Македонија падна уште подолу на светските рангирања за слобода на медиуми. Па така, годинава на рангирањето на Репортери без граници, Македонија е на 123-тото место од вкупно 180 земји. Минатата година беше на 118-тото, додека во 2009-та на 34-тото, или пат од околу 90 места, надолу за само 4 години. Во Еврозум, во секоја од нашите изданија, ви нудиме информација како преговорите влијаеле во одредена област. Со оглед на тоа што никогаш досега не се преговарало за тоа, вклучително и со Хрватска, која овој процес го заврши неодамна, се обративме во Црна Гора, каде што европските преговарачи за прв пат на преговарачка маса ќе отворат темата на слободата на медиумите. Црна Гора што туку ги започна преговорите? Таа земја, како и Македонија, е позната по проблеми со оваа фундаментална демократска вредност. Го прашав мојот колега и пријател Сеја Садиковиќ од ТВ Вести, која исто така има многу мака со власта. Дали почетокот на преговорите им донесе надеж дека состојбите ќе се променат и како Европската Унија влие на подобрувањето во оваа област? Сеат ми одговори кратко, јасно и иронично, како што само тој знае. Погледнете го неговиот одговор. Приступање Европској Унији значи процес прихватања регула Уније, па и у медијској бранши. Како е стање слобода медија директно угрожено од властодржаца и то разни механизмима од бруталног застрашивање и премлаќивање новинара, до високо софистицираних метода притисака и систематског осиромашења медијских куќа, онда прихватање европских стандарда у медијима долази у директен сукоп са балканском праксом, где сте ви као новинар принуѓени користити непрофесионална средства да би доказали очигледне истине. Послужиќи се примером афере коју ми у Црној Гори називамо афера Снимак и која више од годину доминира медијском сценом овде. Таа афера почиње тако што високи функционери владејуќе елите на крајње хладнокрван и професионален начин договарају како да отму изборну волју граѓана давањем државни послова, социјала и трајало би предуго да набројан садржај снимка кој е ипак украдени материјал са седнице челника владејуќе партија у Црној Гори. Украдени материјал, подлачим, а красти свакако не е допуштено у европским нормама, поготово од стране медија. Нити красти, нити без дозволе, дакле, тајно снимати телефонски углавном разговор, кои буквално свакодневно у Црној Гори доносе нове и нове докази о политичкој корупцији као правилу, која дуги низ година овде влада. Европска Унија, мислим, недоволно добро, разазнае тај парадокс у кој е ушла медијска сцена, поштеније е речи, у кој е она увучена, па одуговлачење да јасно саопшти свој став о крађи избора, допринуси мрцварењу нашег европског пута који вербално подржавају и политичари који краду и новинари који, ето, да би дошли до истине, испоставља се, такође, краду. А не валја да се краде. Сви то знамо. И политичари, и новинари, и Европа. Онда, сада, Европа каже, а има томе скоро година, како е услов нашег пута у Европу, мислим да ќу цитирати, политичка и правна консеквенца афере Снимак. Јас сам за себе, искрено да вам кажем, мислио сам паметан. Али иако сви у Црној Гори кажу да знају шта то значи
politička i pravna konsekvenca afere snimak, ja priznajem da pojma nemam. Samim tim, vrske si nemam, što bi rekli u Makedoniji, ni da li Europska unija utiče na stanje slobode medija i poboljšanje toga stanja i uopšte mi nije jasno što ste mene zvali da vam to komentarišem. Očigledno je deka ni samata Evropska komisija ne znaje kako da se postavi v odnos na ovije problemi. Jedna od možnostite koji se na raspolaganje je da pobara od državite aspiranti koji pregovaraat za članstvo, barem da gi počituvaat principite utvrdeni vo Советот на Европа кои се однесуваат на тоа како треба да изгледа и функционира еден јавен радиодифузен сервис. Се обидовме да побараме одговор кои се стандардите за јавен радиодифузен сервис во една современа европска демократија. И во најстарите земји членки на Европската унија, јавниот сервис не бил отсекогаш независен од политичките стеги. И тамо, реформа по реформа, од владини, јавните телевизии и радија, полека станале општо добро на секој граѓанин со плуралистичка, демократска и секако информативна мисија. Денеска широм унијата постојат различни модели на јавен сервис, со различни финансиски методи и организацијски структури, но секогаш со иста цел, да им служат на граѓаните. Директорот на франкофонскиот белгиски јавен сервис објаснува која е мисијата на неговата институција. On contribue au pluralisme du débat démocratique par l'existence d'une rédaction indépendante dont le pluralisme est une des règles éditoriales. Le deuxième domaine de l'information, c'est celui de l'investigation. Nous avons des capacités et une ligne éditoriale qui nous permet de faire de l'investigation en radio, en télévision, sur le web, sur des sujets politiques, sociaux ou économiques. On a dans un deuxième plan, on a un rôle culturel très important. À deux titres, on est d'une part la vitrine de la création culturelle du pays, et d'autre part, on est un acteur parce que nous produisons que ce soit dans le domaine documentaire, dans le domaine de la série, dans le domaine du long métrage, ou au travers d'un certain nombre de magazines et de reportages, nous sommes producteurs culturels. Le troisième volet, c'est celui de l'émancipation citoyenne, avec une volonté éditoriale permanente dans le domaine de l'éveil, de la curiosité. РТБФ, франкофонскиот белгиски јавен сервис, се состои од административен одбор, назначен од парламентот, кој пак го назначува директорот на компанијата, процес попратен од низа тестови, испити, контроли и одобрување од страна на независни телеексперти. Процедурите се комплексни, но овозможуваат максимална независност, тврди Филипо. Друг столб на независноста – финансиите. Белгија, за разлика од многу други европски држави, се одлучи за модел на субвенции наместо радиодифузна такса. C'est un subside qui est alloué annuellement, mais dont le montant et la croissance sont fixés dans un contrat qu'on signe avec le gouvernement tous les 5 ans, qu'on appelle en Belgique un contrat de gestion, qui définit le montant du financement et son évolution, qui définit aussi en contrepartie un certain nombre d'engagements que la RTBF prend à l'égard du citoyen en termes de contenu, en termes d'émissions, en termes de services, etc. Иако овој модел е често критикуван поради ризикот од политички влијанија, во белгискиот случај се предвидени голем број контролни мерки, од кои може би најефикасен и самата комплексност на белгиската држава. L'indépendance éditoriale de nos rédactions est coulée dans le bronze. Et s'il y a des problèmes, les journalistes ont des autorités qui leur sont propres, indépendantes du gouvernement, indépendantes de la direction, auxquelles ils peuvent se plaindre. Donc on a un premier pare-feu. Le deuxième, c'est que l'entreprise est autonome et que je suis, moi, le garant de cette indépendance vis-à-vis du gouvernement. La troisième, c'est qu'on a une autorité régulatrice qui est une autorité extérieure et indépendante. Et le quatrième, c'est que le gouvernement, chez nous, est un gouvernement de coalition. C'est un gouvernement dans lequel il y a trois formations politiques différentes. Donc il n'y a pas à un moment donné un parti dominant qui détient tous les pouvoirs. Je pense que l'ensemble, cet ensemble de pare-feu nous met très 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 largement à l'abri. Très largement. Et enfin,
le gouvernement n'influe en rien sur le recrutement des journalistes. Најчесто сепак европските држави се одлучуваат за радиодифузната такса, но ако тоа функционира добро во некои постари демократии, колективирањето на парите и недоволниот износ на таксата во источна и централна Европа останува крупен проблем, велат од Европската федерација на новинари. In Central Eastern Europe, you may have, for example, a system to collect the fee based on regional taxes or electricity bills, but even if people pay, and that's not always the case, the amount is so ridiculously low that you cannot make quality media, and especially quality news media, quality journalism, with such an amount. For example, I have been recently to Romania, where it's unfortunately the lowest license fee in Europe, and what can you do if people pay €1 a month? No media can operate with such a low amount. And unfortunately, that may also be the case in other countries of Central Eastern Europe, when the government, some governments say, okay, we make you independent, that's what you wanted, you have a license fee, and then it remains the same for 10 years. I don't know any other industry where the prices stay the same for 10 years. Следен важен предизвик за овој модел, велат експертите кои ги консултиравме, ќе биде и новата технологија. Телевизијата и радиото се повеќе ќе се гледаат на смарт телефон или таблета. Ça a deux inconvénients, deux problèmes, license fee. Un, c'est le paiement effectif par le citoyen. Et dans tous les pays, il y a des questions et des problèmes. C'est d'autant plus aigu que hier, on gardait la télévision sur un poste de télévision, on écoutait la radio sur un poste de radio. Aujourd'hui, on peut voir la télévision sur un ordinateur, sur une tablette, on peut écouter la radio sur son, smartphone. Donc, quelle est la base de taxation? C'est un peu compliqué. La deuxième problématique de la license fee, c'est qu'à un moment donné, il y a une grosse pression pour que la taxe n'augmente pas, alors que les coûts de la télévision augmentent. Но нашите соговорници се сложни дека ниеден финансиски модел не може да биде единствен гарант за независноста и професионалноста на јавниот сервис. Тоа исто така работа на самата ФЕЛА и на државата, да се обезбедат доволно регулаторни тела и правни механизми кои на новинарите ќе им ја пружат потребната сигурност. А паралелно, менталитетот треба да еволуира, подсетуваат од Европската федерација на новинари. When you win an election, media, and especially public broadcasting, is not part of the package. It's not because you win the election, it's not because you have been elected, it's not because you have the mandate of the people, so to say, that you have the mandate over the public media. I mean, this is something extremely clear. We keep saying it. Keep hands off the media. The second thing is to provide the tools for the journalists and for the media structures to be independent and to work for the public. As we say at the European Federation of Journalists, journalism is a public good, whether you work in the public media or even in the private media, you work for the public. And that means, for example, having independent media regulatory bodies, that means, for example, having the tools to develop self-regulation for the journalists in order to have as less possible official and government interference in the media. Сега се враќаме повторно кај нас. Прашањето со слободата на медиумите станува се поактуелно со секој нов прогрес извештај на Европската комисија и стана еден од клучните предуслови во политичките критериуми на земјава. Европската комисија го посочува како еден од приоритетите со од најголемо и најсуштинско значење за напредувањето на демократските процеси во земјава. Брисел отвара многу прашања и покренува различни аспекти поврзани со слободата на медиумите. Што се треба да се стори, кои се најболните точки, побаравме став од дел од медиумската фела. Она што од Европската комисија ни вела дека ние имаме проблем со слободата на изразувањето, практично ни кажува дека ние имаме проблем со демократијата. Во една демократска земја не може да има проблем со слободата на изразувањето, затоа што тоа е темелна вредност. Без слобода на изразување и слобода на медиуми не можете да се легитимирате како демократска земја. Она што владата треба да го направи е да направи напори да Македонија има европско законодавство за медиумите. Без добро законодавство ние не можеме да се надеваме дека состојбата во медиумите ќе се подобри. Она што владата не смее да направи е да се меша во медиумите. Не смее да ги користи државните ресурси, институциите за да се бори, за да воспостави контрола врз медиумите. Не смее да го злоупотреби судството, да го контролира судството
и со пресуди да затвара новинари, да казнува новинари со цел да ги заплашува. Не сме да ги користи јавните средства, парите од даноците на граѓаните за да ги корумпира медиумите. Тоа не сме да го прави. Не сме да го користи МРТ-а, кој што треба да биде јавен сервис на граѓаните, за да го злоупотреби како средство за политичка пропаганда. Не сме да го користи, да ја користи агенцијата за медиуми, која што треба да биде на страната на медиумите, да ги казнува и да ги дисциплинира медиумите. Она што треба владата да направи е да ги остави на мира медиумите и да престане да се меша во работата на медиумите. Има неколку работи на кои што мораме да ставиме акцент, меѓутоа мораме, значи, сите како поединци новинари. И токму затоа би почнала со тоа дека нас ни требаат новинари кои што се самостојни во своето делување при работата. Значи, кога говорам за самостојни новинари, мислам на новинари кои што имаат регулиран статус во своите редакции. Кога говорам пак за регулиран статус, не говорам за договор од година две, може би и на подолг рок решен статус, затоа што знаете додека на некого му виси работата и е исплашен, не можете да очекувате професионализам. Професионалните стандарди се основа, нели? А потоа би одела на втора точка. Втора точка, нас ни требаат реални уредувачки тимови. Значи, што подразбирам под реален уредувачки тим? Подразбирам тим на уредници кои што имаат права и обврски во креирањето на уредувачката политика. Значи, доколку го немаме тоа, ги немаме овие два елементи на реални уредувачки тимови и самостојни новинари, ние не можеме да збориме за други работи. Значи, ги немаме основите. Доколку видиме па сега онаа друга страна, значи, бидејќи стандардите не секогаш се постигнуваат преку регулативата, таа е потребна, еве ја имаме во Македонија, малку да видат новинарите колку се почитува, например, законот за медиуми, за почеток. И на крај, за да ние воопшто нешто направиме за новинарството, мораме да се обединиме како фела. Се додека ние се гледаме еден спроти друг, или еден од едната друг од другата страна, додека ние бидаме разединати, секогаш ќе не гледаат како некој кој што може дополнително да се дели. Првин треба да се согласиме, односно државата и партиите на власт, да прифатат дека постојат проблеми и значи да постои една решителност дека ова е необходно да се адресира за да се започне со суштински дискусии кои што би довеле до некакви придвижувања на процесите. Инаку темите за кои што треба да се преговара, дискутира, да се најдат решенија се многубројни. Почнувајќи, меѓутоа суштината на сето тоа е дека државата мора да свати дека рамката пред се законската рамка не значи суштинска промена и адресирање на проблемите. Тоа е оно со кое што државата се обидува подолго време да ја залажува јавноста, дека солидната рамка законска и во поглед на аудиовизуелните политики, па и во поглед на носењето на општиот закон за медиуми, кој што се уште тврдам дека нема да промени ништо, и во поглед на другите закони, на пример законот за пристап до информација и така натака. Доколку тоа не се спроведува од страна на државните институции на начин кој што е неселективен и на начин кој што, значи, суштинска заложба на телото за регулација, за еднаква примена на стандардите кои што ги наметнуваат законите, ние без разлика каков закон да донесеме, тој нема суштински да е подобра ситуацијата. Откако слободата на медиуми ја крена во врвни приоритети на диалогот на политичко ниво, Европската комисија најави низа конкретни иницијативи за подобрување на состојбите со слободата на медиумите, не само во Македонија, туку и пошироко во земјите од регионот. Но за жал, голем дел од тие иницијативи засега се само идеи во најава или проекти на хартија, без јасни насоки како понатаму ќе се развиваат, низ какви конкретни иницијативи и проекти. Во нашиот редовен форум бараме одговор токму за ова. Има ли Брисел јасна идеја како да стигне до посакуваната цел, заедно со дилемата зошто состојбата во медиумите мигрираше од едно техничко поглавие, како што е информатичкото општество и комуникации во врвен политички критериум? Не дека мигрираше, прашањето на аудиовизуелни услуги и натаму се третира во поглавието 10, информатичко општество и медиуми.
А слободата на изразувањето секогаш била дел од корпусот на човекови права и секогаш била третирана во рамки на политичките критериуми. Таа мигрираше заедно со сите фундаментални права во поглавијето 23, односно во преговорите. Е сега, зошто нам тоа не делува така? Затоа што предходно не се ни споменуваше дека немаше големи проблеми. Тогаш, во моментот кога настана проблемите и се зголемија проблемите, бидејќи има огромно назадување во оваа сфера Република Македонија, тогаш повторно прашањето дојде во фокусот и тоа секако повеќе во рамки на поглавието 23, темелни права, фундаментални права, одошто во поглавието 10, информатичко општество и медиуми. Оно што можеме да очекуваме е дека прашањето, значи, на слободата на изразување, кое што отсекогаш било право од граѓански политички права, ќе биде третирано во поглавието 23, односно во почетокот на преговорите. Бидејќи, значи, додека не бидат исполнети одредниците за поглавието 23, нема ни да може да пристапиме кон отварање на поглавието 10, тоест во аудиовизуелни политики, како што спомена Малинка. Значи, техничките прашања на аудиовизуелната политика и генерално информатичкото општество и медиуми, како што се е наречено ова поглавие, ќе останат во поглавието 10, меѓутоа специфично слободата на изразување и состојбата на медиумите, кои што стана проблем во изминатите неколку години, ќе бидат отворени, значи, на почетокот во рамките на поглавието 23. И јас тука би се служила дека, значи, сам ова мигрирање, кое што го споменавме, значи, употребивме тој термин, е резултат од една страна на самото реструктурирање на европското законодавство и воспоставувањето на поглавието 23, кое што со стратегијата за проширување ќе се отвори на почетокот на преговорите. Меѓутоа, од друга страна и поради проблемите кои се појавиле на терен, како во Република Македонија, така и доста и во регионален контекст, самото прашање се издигна на повисоко ниво. Јасен таргет не гледам кон што во моментот се цели. Меѓутоа, тоа е генерално и проблемот на многу од политичките критериуми. Честопати, значи, не гледаме јасен таргет. Оно што во Македонија се случуваше во изминатиот период е влијание на Европската комисија, тоест на Европската унија, преку диалогот на високо ниво, донесување на новите закони, декриминализација на клеветата и така натаму, кое што беше прашање, кое што поставуваше уште од 2005 година, значи не е ново персе. Меѓутоа, јасен таргет не гледаме. Можеме да ги погледнеме, например, хрватските преговори, во кои што се поставија прашања на концентрација на пазарот, независност на јавниот радиодифузен сервис и така натаму. И можеме да се реферираме, значи, на тоа што се случувало во хрватскиот случај. Меѓутоа, во случајот со Република Македонија, јас би рекла дека ова прашање доби поголема една димензија, значи се издигна на повисоко рамниште и веројатно многу од таргетите кои што ќе добиеме може и да бидат и доста потешки него што биле во случајот со Хрватска, како поради контекстот, така и поради тоа што мора да имаме предвид дека секои преговори понатаму и секое понатамошно проширување се воспоставува честопати и повисоки стандарди пред се на имплементација на бараните одредници од страна на Европската комисија. Ако се погледат плановите кои што беа донесени за да се реализира диалогот на високото ниво меѓу Република Македонија и Европската комисија, ќе видиме дека покрај овие прашања кои што ги спомена Симонида, некако срамежливо се навестуваат прашањето на рекламирањето во медиумите, рекламирањето на владата во медиумите, и понатаму прашањето на јавниот радиодифузен сервис и на агенцијата за медиуми. Мислам дека доколку нема подобрување, нема некои назнаки во таа насока, дека би можело да се очекува комисијата која што беше доста, мора да се каже, балансирана, дури срамежливо некои прашања ги споменуваше, да ја зајакне својата риторика и да ги зајакне барањата во однос на слободата на медиумите,
пред се во поглед на рекламирањето на владата во, во медиумите, значи протокот на, на парите, позицијата на јавниот радиодифузен сервис, функционирањето на агенцијата за медиуми и воспоставувањето на професионални стандарди. Тоа е се во ова издание на Еврозум. Ви благодарам за вниманието и се гледаме на редната недела во истиот термин.